По три години од изградбата, паркот на фармацијата во штипската населба Дузлак стана вистинско место за собирање на овдешните жители. Во секое време од денот овде можат да се најдат деца како си играат или возрасни како одмораат на клупите. Добро е средено, добро е средено. Одржуваат го, чистат го, косат, за мерак прават тука. Не може да се поплакаме, добро е, се е у ред, добро е. Дотерано. Одржуваат редовно, убаво зеленило на вечериња, седнеме тука на ветерче, на тихо, убаво. Паркот на фармацијата се изгради на место на некогашната запуштена и обрасната ливада, легло на змии и инсекти. Се започна како заедничка желба на народот и локалната власт. Значи, ова е уште еден проект на локалната власт на јавното претпријатие САР, помогнат заедно со граѓаните овде во населба Дузлак. Овој парк го изградија самите граѓани во населбата Дузлак со нивниот ентузијазам, благодарение на градоначалникот на општина Штип, благодарение на вработените во јавното претпријатие, за кратко време се направи паркот на фармацијата. Еден не само што го направивме овој парк, туку редовно, еве, благодарение на нашите вработени, редовно се одржува, се коси, се одржува и се надеваме дека и граѓаните ќе знаат тоа да го ценат и да го чуваат. Вкупно на ниво на општина се направија десетина помали или поголеми паркови. Голем број напуштени површини се исчистија и хортикултурно уредија, како дел од заложбите на општината за уредување на градот.